Велес ќе добие нова читална. Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски најави дека и Велес е една од трите општини кои ќе добијат читални. Истите ќе бидат опремени со соодветна литература, но и со можност да се користи и компјутерска технологија. Читалната е предвидено да се отвори во јануари идната година. ВМРО-ДПМНЕ предвидува отворање на нови читални во Струмица, Велес и Аеродром. Министерството за образование и наука, кое ќе го спроведува проектот, ќе обезбеди работа на читалните секој ден од неделата, а ќе имаат капацитет од 100 до 150 места и 10 компјутери кои ќе бидат на располагање за корисниците на читалната. И градот Велес ќе добие современа читална. Тоа е град каде студираат над 600 студенти и место каде екзистираат повеќе дисперзирани студии од различни насоки. Покрај читална, во Велес е предвидена и изградба на фитнес зона. Вкупно 18 градови во земјава ќе добијат фитнес зони, според најавите на Груевски. Во насока на поддршка на спортскиот дух и промоција на спортот и спортските активности, ќе бидат изградени фитнес зони во градските паркови на отворено во 18 градови во Република Македонија. Од овој проект ќе имаат бенефит пред се младите, но и останатите граѓани заинтересирани за овој вид на активности. Плановите се проектот да се реализира преку Агенцијата за млади и спорт во соработка со општините. Изградбата на фитнес зоните е предвидено да започне во октомври оваа година.